Граѓаните и фирмите ќе можат да поставуваат фотоволтаици за производство струја на покривите без да побараат одобрение од општината. Ова се предвидува со измените на Законот за градба кои денеска поминаа на владина седница. Деновиве ќе се достават до Собранието. Со измените, покрај поедноставување на постапките, се предвидува фотоволтаици да можат да се ставаат на индивидуалните објекти за домување до 6 киловати, а кај правните субјекти до 40 киловати. На колективните згради со етажна сопственост, вакви електроцентрали може да бидат поставени од страна на заедницата на сопственици, односно совет на станари, за единствено заедничките простори. Клучно е во оваа измена дека на граѓаните нема да им биде потребно одобрение или решение од општината за поставување на фотонапонски централи до 40 киловати, односно до 6 киловати. Инвеститорите на електроцентралата се должни само да ја известат единицата на локална самоуправа за поставување на фотонапонска електроцентрала и да ги достават следните документи. Под еден, извод од централен регистар, доколку инвеститорот е правно лице, што значи за фирмите или компаниите. Или копија од лична карта, доколку инвеститорот е физичко лице, за куќите и домаќинствата. Неискористената произведена струја фирмите и граѓаните ќе може да ја продаваат, односно таа ќе се враќа во електроенергетскиот сектор.